Само 16.370 годишни даночни пријави се поднесени на само шест дена пред истекот на рокот. Од Регионалната дирекција на УJП апелираат да не се чека последниот ден, за да се избегнат гужвите пред шалтерите. Канцелариите деновиве работат со продолжено работно време од 8:30 до 18 часот, а во сабота од 8:30 до 14 часот. Освен лично, даночните обврзници може пријавите да ги поднесат преку пошта или по електронски пат, само доколку се регистрирани во системот на УJП. Обврска имаат сите кои покрај плата и пензија оствариле и дополнителен приход. Во обврска се да поднесат ваква годишна даночна пријава сите граѓани кои што во изминатата 2016 година, освен приходи кои што ги оствариле од плати, пензии, од вршење на самостојна дејност или вршење на земјоделска дејност, сите се кои што оствариле дополнителен приход во обврска да ја достават таа пријава. Под дополнителен приход се подразбира приход доколку оствариле од издавање на имот под закуп, значи популарно наречени кирии, доколку имаат приходи од авторски права, од индустриска сопственост, граѓаните кои што оствариле приходи од исплата на дивиденди, капитални добивки од продажба или учество во капитал, поединечни добивки од игри на среќа, кои што износ надминува над 5000 денари, игри на среќа преку специјализирани интернет портали. Според податоците за поднесени годишни даночни пријави претходните години, до 15 март се очекува во Регионалната дирекција во Тетово да бидат доставени над 35.000 пријави. Пресметките од исплатителите до оние кои примиле приходите требаше да се предадат до 25 јануари. За сите даночни обврзници кои нема да ја остварат оваа должност се предвидени и казни од 100 до 200 евра.